Добро вечер, почитувани гледачи, добре ни дојдовте. Ова е вечер на среќа, возбуда и големи соништа. Можеби токму вашите броеви ќе бидат оваа вечер извлечени и ќе ја променат судбината за секогаш. Затоа подгответе ги вашите лото ливчиња, бидејќи во игра е премија вредна над 1 260 000 евра. Започнуваме веднаш откако ќе го добиеме зеленото светло од страна на комисијата. Добро вечер, добре дојдовте. Господја Елена Стемановска-Тортевска е вечерва претседател. Дали е направена она потребна проверка? Впрочем, дали можеме да го започнеме ова најново лото издание? Така, добро вечер, Маријана, добро вечер, почитувани наши. Сѐ е подготвено и може да започне и ово извлекување. Подгответе се, започнува најновото издание на Лото 7. Секако можеме да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за 17-тото коло по ред е 5 870 040 денари. Има одиграно 195 668 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 2 935 020 денари, а фондот за седумка над 77 900 000 денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат токму во овој миг. Лото пријатели, ви посакувам многу, многу среќа. Топчињата може да паднат токму сега. Уште еднаш, играчи, среќно. Вечерашното лото издание го започнуваме со бројот 33. Првиот лото број е бројот 33. Заокружете го овој број. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број, а тоа е бројот 21. Го извлековме бројот 21. Продолжуваме со извлекувањето на третиот број. Заокружете го бројот 30. Го извлековме бројот 30. Потсетувам уште еднаш, ова се досегашните извлечени лото броеви: 33, 21 и 30. На ред е четвртиот број. 22. Четвртиот лото број е бројот 22. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 57 четворки. Продолжуваме со извлекувањето на петиот лото број, а тоа е бројот 36. Заокружете го бројот 36. Четири петки сега за сега и многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме со шестиот број. 15. Го извлековме бројот 15. Сѐ уште немаме добивки со шест погодоци, многу петки и многу четворки. Нам ни останува уште само еден број до крајот. Ја пропуштаме можноста за седумка, а црвено топче имаме. Одлично, дупли суми на добивки, црвеното топче секогаш ни носи двојна радост. И последниот извлечен број за вечерва е бројот 31. Така, 31, често извлекуван број во Лото 7. Следете статистика, тоа е навистина доста важно. Бар така велат оние верни играчи кога е во прашање играта Лото 7. Значи, имаме една шестка, многу петки и многу четворки. Имаме црвено топче, ова се среќните броеви. 33, 21, 30, 22, 36, 15, црвено топче и бројот 31. Добитната комбинација гласи вака: за почеток црвено топче, па потоа 15, 21, 22, 30, 31, 33 и бројот 36. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Една шестка, дупла, со вредност од 1 398 492 денари. Со пет погодоци имаме 103 добивки со вредност од 9052 денари и со четири погодоци имаме 2014 добивки со вредност од 600 денари. А веќе во следното коло, драги мои, нашата седумка ќе изнесува над 78 милиони 700 илјади денари. Честитки до сите оние кои што се најдоа на нашата среќна добитничка листа. Една шестка, многу петки и многу четворки. Честитки секако до добитникот на шестка, дупла шестка, вредна над 1 милион денари. Се надевам дека не следи во овој миг. Да, драги мои, пред да го проследиме прилогот кој што е предвиден за ова вечерашно лото издание, сакам само да ве потсетам за megawin.mk. Минатата недела имавме нови милионери на megawin.mk. Доделени се вкупно над 30 милиони 300 илјади денари. Станете вие дел од оваа среќна приказна, затоа кликнете веднаш на megawin.mk. Време е за игра, време е за Мегавин. А сега во продолжение да се потсетиме и на квизот Седмо небо на Државна лотарија, квиз кој што се емитуваше на Канал 5 телевизија, се разбира, минатата година. Возбуда, знаење, забава, другарување и многу среќа донесе квизот Седмо небо на Државна лотарија. Во текот на 16 епизоди, гледачите имаа можност да ја следат оваа уникатна игра на знаење и среќа, во која натпреварувачи од Скопје, Велес, Куманово, Битола, Тетово, Прилеп, Берово, Кичево, Виница, Гевгелија, Гостивар и Крива Паланка се искачуваа по скалилата до седмото небо. Со прашања инспирирани од историјата и игрите на среќа на Државна лотарија, секоја епизода донесе нови предизвици, но и многу насмевки и забавни моменти. Дејан Лилиќ во улогата на водител и Виктор Петров Викса како помагач на натпреварувачите, гледачите ги воведоа во светот на занимливости за Државна лотарија. Секој натпреварувач понесе вредна награда, но и незаборавно искуство, затоа што во седмо небо секој чекор е победа. Со четири финалиња и бројни радосни мигови, уште еднаш потврдивме дека среќата навистина е насекаде. Драги мои, верувајте во среќата, бидете дел од игрите на среќа на Државна лотарија, отидете до најблиското продажно место, одберете си некоја грепка, некој инстант лос од богатата понуда на Инстант лотаријата или пак уплатете ги своите седум среќни броеви. Е, сега стигнавме до втората игра Џокер. Ако сте подготвени за Џокерот и доколку сте дел од оваа игра, ве канам да останете со нас до самиот крај. Најпрво да се информираме за уплатата, а потоа може да започне самото извлекување. Вкупната уплата за вечерва е 698.130 денари. Фондот на добивки е 349.065 денари и премијата вечерва на Џокерот изнесува над 1 440 000 денари. Извлекувањето може да започне во секој миг, топчињата нека паднат токму сега. Џокер, пријателе, ви посакувам многу среќа. Ова е нашата среќна Џокер комбинација. За почеток запишете нула. Потоа запишете го бројот седум, па бројот осум, бројот пет, седум и бројот шест. Ова е комбинацијата 078576. 078576. И можеме веднаш да си го проследиме и неофицијалниот извештај, а извештајот Вели што со четири погодоци имаме пет добивки со вредност од 9364 денари. Со три погодоци имаме 35 добивки со вредност од 1338 денари. Со два погодока имаме 406 добивки со вредност од 115 денари и со еден погодок 3832 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло ве очекува Џокер премија во износ од 1 500 000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што вечерва си освоија некоја добивка, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно лото извлекување. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Довидување од мене и од целиот тим на Државна лотарија. Останете на оваа фреквенција.